34-годишна гостиварка пријавила дека незиниот 26-годишен поранешен сопруг вчера околу 15 часот вербално и физички ја нападнал во незината куќа. Тој го навредувал и нивното малолетно дете. Насилникот бил лишен од слобода и ќе се соочи со соодветен поднесок. Ова е 39-та пријава на семено насилство во гостивар од почетокот на годинава. Од полицијата потенцираат дека е подигната свеста кај жртвите за пријавување семено насилство. Од секторот за внатрешни работи Тетово информираат и за изготвен платен налог за 18-годишник кој управувал возило без возачка дозвола и вградени неатестирани фолии. Лицето било запрено во рамки на редовна акцијска контрола. Службеници од полициската станица Гостивар и одсекот за прекограничен криминал Странци и Реадмисија вчера спровеле акцијска контрола во два угостителски објекти луцирани на улиците Беличица и ЈНА во Гостивар. Затекната била 21-годишна албанка од Кавая која нелегално работела како келнерка. Таа ќе се соочи со пријава за нелегално работење зашто казната се движи од 800 до 1500 евра и најверојатно ќе биде депортирана во својата матична земја. Од СВР Тетово информираат и за кражба во основното училиште Гоце Делчев во Радиовце. Од метален плакар од училница на вториот кат биле украдени 5 лаптопови. Кражбата ја пријавил 34-годишник вработен во училиштето. Материјалната штета се проценува на околу 60.000 денари. Полицијата работи на откривање на сторителите.